Секторот за внатрешни работи Битола до Основното јавно обвинителство Битола поднесе две кривични пријави против РМ, 44 годишен, ДЕ, 18 и СЕ, 21 годишен, сите од Битола. Поради постоење основи на сомнение за сторени 19 кривични дела тешка кражба, пријавените во периодот од јануари-февруари 2017 година во централното градско подрачје во Битола, Стара чаршија, со намера да присвојат туѓ подвижен предмет и за себе да остварат противправна имотна корист со употреба на физичка сила и користејќи погодни алати, кои ги користеле за влегување во дуќани, колонијални продавници, кебапчилници, продавници за облека, продавници за бела техника, цвеќари, берберски дуќани, одзеле предмети и пари и го напуштале местото, со што предизвикале вкупна материјална штета од 158 500 денари. СВР Битола со превземање на мерки и активности прво пријавениот РМ го лиши од слобода и моментално истиот се наоѓа во притвор во затвор Битола. Инаку, според податоците на Секторот за внатрешни работи Битола, бројот на тешки кражби во месец јануари 2017 е намален во споредба со истиот месец 2016 година, и тоа од 157 на 138 кражби. Нивните податоци покажуваат дека во 2015 година на подрачјето на СВР Битола биле извршени 1762 тешки кражби, од кои 699 во Битола, а во 2016 бројот на тешки кражби на подрачјето на СВР Битола изнесувал 1763, од кои 684 во Битола.